Министерството за труд и социјална политика ги известува работодавачите од трудоинтензивните дејности дека е во тек пријавувањето за новата поддршка за раст на плати. Фирмите кои сакаат да ја искористат финансиската поддршка за раст на плати може да аплицираат во Управата за јавни приходи преку системот за месечната пресметка за интегрирана наплата. Поддршката позитивно ќе влијае на растот на животниот стандард на работниците и продуктивноста на компаниите. Обезбедувањето на повисоки плати за работниците е овозможено со последните измени и дополнувања на Законот за минимална плата, каде се утврдени и условите кои треба да ги исполни работодавачот за да ја добие финансиската поддршка. Поддршката изнесува 30% од разликата помеѓу бруто платата на работникот во тековниот месец и просечната бруто плата на работникот исплатена во последните три месеци лани, а најмногу до 1200 денари по работник месечно. Еден од предвидените услови е фирмата која аплицира за поддршка претходната година да имала трошоци за работење, плати, надоместоци, даноци за плати и надоместоците и придонеси од задолжително социјално осигурување во износ повисок од 50% од вкупните расходи, а бруто исплатената плата на работникот во месеците октомври, ноември, декември 2017 година да изнесува до 26.250 денари. Проверката на исполнетоста на условите за добивање на финансиската поддршка ја прави Управата за јавни приходи, а исплатата на средствата Министерството за труд и социјална политика.